Какви општествени промени предизвикуваат граѓанските организации и како тие промени најдобро да се идентификуваат и презентираат во јавноста? The civil society becomes a really relevant actor in the country. And if I compare, say, the situation in Macedonia, like with 3.5 years ago when we started, we see a lot of changes. Дел од учесниците ги споделија искуствата од активностите што ги спроведуваат и промените кои ги предизвикуваат во различни општествени области. Скуп Македонија успеа да предизвика конкретни акции од државните институции. Со помош на институционалниот грант, со трпение и со многу работа успеавме да се избориме за правда на своите колеги. Како организации кои што непосредно работат на право, ние се одлучивме заедно со поддршка од Цивика да им помогнеме на организациите кои што беа засегнати од инспекции, од контроли од страна на Управата за јавни приходи. Средбата за вмрежување им овозможи на стотина претставници на различни граѓански организации меѓусебно да се запознаат и да дискутираат за проблемите и предизвиците со кои се соочуваат.